Благодарам, господине Мисовски. Почитувана заменик министер. Мислам дека ова собрание малце се занимава со работата, односно неработата на Министерството за финансии. Е еден момент и можност да продискутираме и за ова што го предлагате, но и генерално околу ситуацијата. Вие предлагате едно решение со кое што во државниот и во јавниот долг ќе опфатите и други ставки кои што досега не сте ги опфаќале, што значи дека административно заради оваа измена и ќе се зголеми државниот и јавниот долг, што пак ќе оневозможи реализација на некои други проекти во иднина, кои што можеби би помогнале за економскиот развој на државата, но тоа е ваша одлука и вие ќе си ја цените. Јас сакам да ја констатирам ситуацијата во моментов пред да го донесеме законот, за да со колегите пратеници кога ќе дискутираме за државниот и јавниот долг во иднина, да имаме пресек каква е ситуацијата денеска и каква ќе биде ситуацијата во иднина. Почитувани колеги, посебно вие кои што доаѓате од пакетот на коалицијата на СДСМ. Вие сите одевте на терен за време на изборите. И на сите граѓани во сите градови од кај што доаѓате, Куманово, Виница, Штип, Прилеп и така натака, им велевте владата на ВМРО ДПМН ја задолжи Република Македонија до енормни граници. Им велевте дека задолжувањето мора да престане и им ветувавте на сите дека ќе го намалувате долгот на државата. Почитувани колеги од СДСМ, би сакал, колку и да се лутите, да не се лутите, да ви ги кажам фактите, а вие толкувајте ги како сакате. Во моментот кога СДСМ ја превзема власта 2017 година, до моментот сега, 31.12.2018 година, државниот долг е зголемен за 380 милиони евра. Значи, тука се вкалкулирани и сите пари кои што сте ги земале и сте ги вратиле како долг од претходните влади, но овие 380 милиони евра се плюс. Значи, во апсолутна смисла. Долгот на државата е за 380 милиони евра поголем. А јавниот долг, оној во кој што влегуваат и долговите на јавните предпријатија, долговите на акционерските друштва, во државна собственост и општините, значи вкупниот долг, е зголемен за 494 милиони, односно пола милиарда за 18 месеци. Пола милиарда пари СДСМ и оваа влада го имаат зголемено долгот. Че ова не е репрограмиран долг, тоа влегува во статус нула. Ако само тоа го правевте, репрограмиравте долгови или земавте нови линии за задолжување за да исплатите стари линии, тогаш зголемувањето на долгот ќе беше нула. Сега зголемувањето на долгот е пола милиарда, 494 милиони. И јас и претходно и сега ќе потенцирам, јас немам проблем ако се зголемува долгот на државата, но тоа ако создава економска подлога за зголемување на економскиот раст и ако тоа создава нов производ економски во државата. Но имам проблем во ситуација кога гледам дека задолжувањето во Република Македонија за 18 месеци е зголемено за пола милиарда, но она што треба да го пласирате како економски продукт и како економска подлога за иден развој недостасува. Зошто го велам ова? Заради тоа што трошоците на буџетот воглавном се зголемуваат или целосно се зголемуваат за непродуктивни расходи, за партиски вработувања, за нови коли, гледам на секои 2 години, сега сте купиле за сите министри, односно сте земале за сите министри нови возила од оние пасатине, тие пред 2 години не чинеле, сте ги вратиле, сега сте земале нови пасати. За такви трошоци одат пари, но за капитални расходи не успевате да се снајдете. Јас до пред некое време велев Министерството за финансии дури не мора да биде земено во предвид како одговорно. Но фактот дека Министерството за финансии не алармира дека не функционира државниот систем и владиниот систем во делот на капиталните расходи ве прави вас одговорни. Зошто? Заради тоа што ако минатата година во јануар месец велевте нова е владата, нови се министрите, нови се директорите, уште нема тендерирано постапки, уште нема проекти, нема физибилити студии и така натака,
Почитувани колеги, веќе 18 месеци се истите министри, истите директори, истите управни одбори. Вие јануар месец 2019 година, оваа година, имате послаба реализација на капитални расходи споредено со јануар месец 2018 година. Значи, сега јануар ви е послаб во капитални расходи од јануар минатата година. Што говори дека имате системски проблем. Немате проблем дали се снашле или не се снашле луѓето. Вие имате веќе диагноза дека луѓето кои што сте ги поставиле на клучни позиции не ги бива. Не знаат да ги пласираат средствата. 1,09% реализација на капитални расходи во јануари месец не е аларм, луѓе, тоа е узбуна, тоа е пожар. Дополнително тоа е полош резултат од јануари минатата година. Што значи тоа? Не заради вас, заради јавност. Тоа значи дека во Република Македонија, колку и да се фалите, немате на виделина во потрошени средства дека се реконструираат училишта. Немате на виделина дека се прават спортски сали. Немате на виделина дека се прават регионални патишта, дека се реконструираат болници. Не може тие да се прават без пари. А пласманот на пари е минимален. На најниско ниво било кога во Република Македонија. На најниско ниво. Имате 282 милиони во јануар месец. И го слушам, мојот пријател Шугаревски вчера вика, ама знаете, јануари е зимска сезона, не е градежен период. Извини, во јануари вие не исплаќате за состојби во јануари. Тоа што ќе ви дојде за исплата од состојби во јануари ќе биде уште помалку. Вие најниските ставки ќе покажете во март, во април, кога по градежни книги ќе дојде време да се исплаќа тоа што во јануари не се правело. Вие во јануари исплаќате состојба од октомври. Да не се лажем. И алармантно е ова. Дополнително, го имате најголемиот буџет во историјата на Македонија. Имате за пола милиарда зголемување на долгот, во апсолутна смисла. Налет таа претходната криминална лоша влада што ја задолжи државата, партал ја направи скроз. Вие тој долг си го наследивте и го надградивте за пола милиарда, го покачивте за 10% за само 18 месеци. Значи, долгот за 10% го покачивте за само 18 месеци. Башка на тоа зголемувате, пола милиарда од 5 милиарди е 10%, господине Велковски. Да, ќе ме разберете. Башка од тоа зголемувате даноци спрема компаниите, спрема фирмите, спрема луѓе што издаваат станови на закуп и така натака. Башка од тоа не ги реализирате средства. И на што се сведе економска логика на СДСМ? Да ги исплаќаме старите кафански сметки на општина Тетово и општина Куманово. На тоа се сведе економската логика. Нема реализација, луѓе. Како да ви кажам, ова што се случува со буџетско финансирање во Република Македонија, ќе ни дојде наврат на сите. Ќе ни дојде наврат на сите. Вие ветувавте друго. Ветувавте друго. Може сега било кој да полемизира и да вика во време на Груевски, во време на Ставревски, во време на Миновски и така натак. Ама во време на Ставревски и на Миновски се повлекуваа кредитни линии кои што се пласираа за конкретни работи. Па макар и за Скопје 2014. Дај, господјо Шехпаска, направите бар нешто вие, па да споредиме, да речеме, естетикава на Шехпаска е подобра од естетикава на Груевски. Во Берово што имате направено, господјо Шехпаска? Дај да ве слушнам. Дај да ве слушнам во Берово што имате направено. Ма макар нешто направите. Макар нешто направите. Пола милиарда сте го зголемиле долгот, на виделина ништо не се гледа. Што се гради во држава? Ај излезете, господјо Шехпаска, притиснете во тоа жолтото копче и кажете ми што е направено во Берово. Да, сигурно. Паѓаат у несвест луѓето во Берово, пресреќни се од реализација на капитални расходи, а во бројки, со што без пари ги правите тие, кај се тие податоци? Како тоа најмалку пари сте потрошиле за капитални расходи? Затоа ве молам, време е да не се лутите кога ве критикуваат, пошто веќе ја минете фазата на лош збор ќе употребам без намера да навредам никој, на забегување на власта. Веќе кога некој ви кажува различно, вие се оштрите. Така и ВМРО во последниот период од кога владееше. Ама на ВМРО тоа му се случи после 8-9 години, вас ви се случи тоа после 18 месеци. Затоа немој да се острите. Некои работи
почнете, не мора да излезе никој да рече во право сте за тоа дека за пола милиарда ја задолжува државата повеќе, само да завршам мислата. Не мора никој тоа да го каже, луѓето може да си отворат на сајт на Министерство на финансии и ќе го видат тоа. Но пробајте да прифаќате дека некои работи стварно се отидени далеко.